Останува мината му кај спортот. Томе Китановски, фудбалер, напилистер и младински репрезентативец е со мене во студиото. Добре дојдовте и честитки за победата. Добре, најдов и фала многу. По цели 5 години Пелистер за прв пат освои огромна победа над Вардар и тоа сред Скопје. Што значи ваквата победа за екипата? Ова победа за екипата представува знак за квалитетот кој има ФК Пелистер, професионализмот во работата во ФК Пелистер, шефот на стручниот штаб, цели управата на ФК Пелистер, кои работат професионално со нас и еве имаме некои резултати. Ова е голем чекор за обстанок во лигата. Дали сега единствен проблем ќе биде да се смири еуфоријата пред следните надпревари? Па, ние работиме секогаш надпревар по надпревар. Ова е слатка победа стварно, но сега преостанува за внедела надпреварот против Брегалница, кој исто така важен, како и сите други за обстанок во лигата. Еве, мощно еуфорично беше синоќа на Широк Сока. Како реагиравте на полнокниот доучек? Па, стварно голем благодарност до нашите најдобри навивачи, чкембарите, кои стварно ме пречекаја како што доликува. Голема благодарност до нив, до водачите. Прекрасно се чувствувавме вчера вечерта на полнок. Зошто кога екипата на Пелистер игра со екипата на Вардар сте толку многу мотивирани? Дали ова е надпревар како сите други или нешто сосема друго? Ова е сосема друго, стварно тоа е ривалство веќе многу години помеѓу Пелистер и стварно е слатка победата кога сред Скопје ќе победиш Вардар. Чкембарите имаа забрана да патуваат во Скопје и да учествуваат на надпреварот, дали не достигаа во арената Филип II? Сигурно дека не достига, но ние му вративме со чиста победа и тука веќе прославивме. Дали Пелистер ќе игра и натаму во прва лига? Сигурно дека ќе игра. Можам јас да го обидам. Тоа од стручниот штаб од играчите од цела управа на ФК Пелистер. Јас ви посакувам уште многу успех и ви благодарам на разговорот. Благодарам и вас.